Клати врата, зема и плата, но и екстра надоместок. Ова буквално ќе важи за вработените кои останаа во СЈО. Институцијата буквално е мртва, а службениците и истражителите ќе продолжат да го цицаат државниот буџет. Потписник ќе биде републичкиот јавен обвинител Љубомир Јовески. Ова е предвидено со предлог законот кој го изготвија пратениците од владеачкото мнозинство, а кој треба да се гласа на 11 декември. Предлогот предвидува, освен плата, тие и натаму да добиваат надоместоци. Истражителите имаат право на надоместок за посебни услови за работа, надоместок за висок ризик и надоместок за доверливост во кумулативен износ од 35% од основната плата. Јавниот обвинител на Македонија со решение утврдува кај кои од истражителите постојат посебни услови за работа, висок ризик или доверливост, како и процентот на додатокот или додатоците, но најмногу до кумулативно утврдениот процент. Зошто вработените и истражителите од СЈО би земале плата, кога по влегувањето на Катица Јанева во пајажината на рекет, тие немаат никаква работа? Обвинителите и предметите од Специјалното јавно обвинителство се префрлени во Основното на Јовевски. Токму републичкиот обвинител не сакаше да го коментира овој нов момент на денешниот брифинг со новинарите, велејќи дека сѐ уште нема ингеренции за таа работа и немало да зборува. СЈО, иако веќе може да се каже дека не постои, следната година од буџетот на државата ќе добие 3,7 милиони евра. Токму трошењата на СЈО станаа работа на истражителите на Основното јавно обвинителство. Тие проверуваат како Катица Јанева себеси и на своите колеги им ги делела солените бонуси.